Општина Кочани од денеска го објави огласот за најуспешен земјоделец, награда која се доделува и е дел од манифестацијата Денови на кочанскиот ориз. Право на учество во постапката за доделување на награда за избор на најуспешен земјоделец на Општина Кочани имаат физички лица кои се жители на Општина Кочани и регистрирани земјоделски производители во единствениот регистар на земјоделски стопанства при Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Додека право за учество во постапката за доделување награда за избор на најуспешен земјоделец на Општина Кочани немаат лицата на кои претходно им била доделена таква награда. Физичките лица кои се жители на Општина Кочани и се регистрирани земјоделски производители во единствениот регистар на земјоделски стопанства треба да ги исполнуваат следните задолжителни критериуми. Количина на предадена арпа ориз во килограми на годишно ниво откупени од регистрирани откупувачи во периодот од 30.8.2018 година до 30.8.2019 година. Млад полнолетен земјоделец, поседување и располагање со имот земјоделско земјиште, значење остварување и постигнување во областа на земјоделството во Република Македонија и на меѓународно ниво и остварени приходи на подносителот на пријавата за 2018 година. Вкупниот број на бодови за сите критериуми изнесува 100 бода. За најуспешен земјоделец на Општина Кочани ќе се избере оној земјоделец кој освоил најмногу бодови. Огласот за избор на најуспешен земјоделец на Општина Кочани ќе трае до 30 септември, а секоја пријава која е поднесена подоцна од утврдениот рок ќе се смета за доцната и нема да се разгледува. Наградата за избор на најуспешен земјоделец на Општина Кочани е парична и ја доделува градоначалникот на Општина Кочани на предлог на Организациониот одбор и согласно изготвената ранг листа, за што донесува одлука за доделување награда за најуспешен земјоделец на Општина Кочани.